Работниците треба да го искористат своето право на глас со кој ќе придонесат поголема сигурност и подобрување на нивната економско-социјална положба, истакна председателот на Синдикатот за одбрана и безбедност Ристо Ајтов. Како држава покажавме аспирации дека сакаме да бидеме дел од евроатланското семејство, посочи Ајтов, потенцирајќи дека само на тој начин работниците ќе имаат поголема економска стабилност. Поголемата стабилност значи поголем прилив на капитал од странство, поголем прилив на капитал значи посигурни работни места, по зголемување на работните места, намалување на невработеноста, се вкупно општа подобра економска и социјална положба на работниците во Република Македонија, кое што се надеваме дека ќе резултира со она кое што во моментов во Република Македонија може би на негативна стапка, тоа е одливот на млади интелектуалци. И председателот на партијата Достоинство го повика своето членство и граѓаните да излезат и да гласаат на престојниот референдум, посочувајќи дека со овој договор Македонија за секогаш ќе остане Македонија. Тој потенцираше дека е покрај гаранцијата за идентитетот. Договорот гарантира модерна и побогата држава членка на ЕУ и НАТО. Договорот со Грција е неправеден, но е корисен. Корисен е затоа што негативните моменти од овој договор се неспоредливо помали од позитивните придобивки. Македонија нема друг начин за безбедни граници и економски напредок, освен влезот во Европската Унија и во НАТО, нешто кое е невозможно без договор со Грција. Инаку јавната пропаганда за референдумот кој што ќе се одржи в недела, завршува вечерва на полног, до кога треба да завршат сите активности на учесниците во кампањата.